Почитувани гледачи, добро вечер. Го следите Дневникот на телевизија Плюс. Почнуваме по кратките најави. Недела на европска мобилност. Тодоровски, нашиот јазик и културно наследство се македонски. Ракометарите го пречекуваат Металург јуниор. Со возење велосипед низ централното градско подрачје, средношколците и основците од градот, денеска ја одбележа неделата на европска мобилност. Целта на настанот, кој е организиран од Министерството за животна средина и просторно планирање во соработка со Општина Куманово, е да се подигне свеста за користење на велосипедите и пешачењето наспроти секојдневната употреба на автомобилите. Неделата на европска мобилност денеска беше одбележана во Куманово. Стотина основци и средношколци од градот возеа велосипед низ централното градско подрачје и испратија порака автомобилите и моторите да се заменат со велосипеди. Настанот беше во организација на Министерството за животна средина и просторно планирање, а во соработка со Општина Куманово, со цел да се допре до јавната свест за значењето од користењето велосипед и пешачењето. Општина Куманово со ден на мобилност се вклучува во целиот тој сегмент, со тоа што се повикани на оваа манифестација сите основни и средни училишта на територија на Општина Куманово и со овој настан сега ќе одбележиме Општина Куманово како се вклучува во денот на мобилноста, кој што е во организација на Министерството за животна средина и просторно планирање. Апел за одговорно однесување во сообраќајот испрати градоначалникот Максим Димитриевски, кој вети дека локалната самоуправа во рамките на своите можности ќе реализира проекти за подобрување на сообраќајната инфраструктура во градот. Општината веќе влезе во постапки за избор на понудувачи и изведувачи на катна гаража, конкретно предлогацијата на домна култура и воедно изготвуваме сообраќајни решенија на влезот на градот, конкретно за изработка на сообраќајно решение од тип на раскрсница, од тип на кружен ток, со тоа сметаме дека ќе се забара за протокот на возилата кои што излегуваат и влегуваат во градот и веќе отвориме постапка за изработка на стратешки документ, а тоа е сообраќајна студија за Општина Куманово, документ кој што никогаш не е донесен и се надевам дека ќе смогнеме сили овој пат конечно да го исфинансираме тој проект, бидејќи еден од најскапите оваа година. Сепак и покрај промоцијата на велосипедизмот и оние велосипедски патеки кои ги има градот се узурпирани од несовесните возачи. Градоначалникот Димитриевски вети дека патеките на двата булевари ќе се ослободат за граѓаните. Веќе порачавме проект за еден од булеварите, а тоа е Октомвриска револуција, кој што е во завршна фаза за поставување на пластични столбчиња или бампери, како што ги нарекуваат, за да може да се одбележат овие сообраќајни површини, а воедно и да се спрешат несовесните возачи да ги паркираат своите возила на сообраќајните површини. Европската недела на мобилност се одржува секоја година од 16 до 22 септември, а првпат беше иницирана во Франција во 1998 година. Во Македонија, официалното одбележување започнува во 2001. 10 пожари изгаснали кумановските пожарникари во текот на изминатите два дена, информираат денеска од Регионалниот центар за управување со кризи. Во текот на вчерашниот ден, интервенција бележат тројца пожарникари на опожарена сува трева во близина на патарината на автопатот Куманово-Скопје. Опожарено стрниште и сува трева гаснале тројца пожарникари и во селото Тромеѓа во местност Амбар Мало. Во истиот период се интервенирало селото Тромеѓа кон Зебрњак и селото Слатино на опожарено стрниште и сува трева. Стрниште и сува трева горели во атарот на селото Војник, во населбата Бединје, ка локалитетот Поток Серава, во селото Пчинја, во населбата Карпош, а пожар имало и ка локалитетот Пчински пат. Причините за избовнување на пожарите за сега се непознати, но се предпоставува дека за најголем дел од случаите станува збор за човечки фактор. Градоначалникот Максим Димитриевски на промоцијата на проектот «Локална преградка» го искритикува правните субјекти дека иако имаат обштествена одговорност, не им помагаат на лицата со попреченост. На ниво на градот регистрирани се околу 600 лица со посебни потреби, но бројката е најмалку двојно поголема.
Бизнис заедницата има обштествена одговорност да се вклучи во подршка за полесна инклузија на лицата со попреченост во Куманово, порача градоначалникот Максим Димитриевски на неодамнешната промоција на проектот Локална преградка. Преку вакви проекти општината се обидува да ја разбуди свеста на граѓаните, на државните институции, но и на приватниот сектор за потребите и помошта која треба да им се пружи на овие категории на граѓани, бидејќи како што вели, ниту државата, ниту општината финансиски се моќни да им помогнат на сите лица со посебни потреби во Македонија, кои за жал ги има многу. Дел од нив евидентирани, но многу поголем број се уште се нерегистрирани, рече Димитриевски. Ако ги следиме светските трендови, ќе видиме дека најголем број на вакви проекти во светот се реализираат со помош и финансии на приватниот сектор. Таков принцип на солидарност кај нас во Република Македонија, искрено да ви кажам, и пошироко на Балканот, нема. Ваквите проекти токму имаат таква цел. Ние не можеме со овие проекти да ги решиме проблемите на сите наши сограѓани, бидејќи покриваме 20, 30, 50, 100 лица. Општината неодамна вработила лица со попреченост во јавно предпријатие во градот и трендот на вработување на оваа категорија на граѓани ќе продолжи, вели Димитриевски, доколку хендикепот им дозволува да работат. Вие не можете во Општина Куманово да најдете сериозен спонзор кој што ќе дојде и ќе донира средства. Ќе ви кажам еден случај. Имав случај за време на избори, ми дојде донатор како кандидат да ми каже дека сака да донира во мојата политичка кампања. И го одбив, немав потреба од таква донација. И го насочив средствата да ги донира во порака наша. Не ги донираше во порака наша. Тоа е реалност. Еве, јас од овде упатувам една отворена критика до сите оние правни субјекти кои што вршат промет во нашиот град и имаат обштествена одговорност да излезат во пресрет и подршка на вакви проекти. И секогаш се повторуваат неколку исти правни или физички лица кои што се јавуваат во својство на донатори. Во Куманово официјално има некаде над 600 лица со попреченост, но неофицијално бројката е минимум два пати поголема. Вчера во 14 часот во Куманово на булеварот Октомвриска Револуција, во близина на крсносницата со улицата Пионерска, се случила сообраќајна незгода во која 22-годишен кумановец, управувајќи патничко моторно возило Volkswagen Caddy со кумановски регистарски ознаки, удрил во 62-годишен пешак од Куманово. Како што информираат од Министерството за внатрешни работи во незгодата, пешакот кој во случајот била жена, се здобила со тешки телесни повреди и покажаната лекарска помош во ургентниот центар Куманово е префрлена во ургентниот центар во Скопје. Увид на местото на настанот е извршила екипа од СВР Куманово. Нашиот јазик и културно наследство се македонски, а тоа го потврдува и договорот од Преспа, рече денеска на пресконференција директорот на Центарот за култура Трајко Прокопиев од Куманово, Сашо Тодоровски, кој ги повика граѓаните да излезат на референдумот закажан за 30 септември. Како што рече Тодоровски, годинава е прогласена за Европска година за заштита на културното наследство, која има за цел да промовира значење на европското културно наследство и да се зајагне свеста за заедничката историја и култура. Нашиот јазик и нашето културно наследство се македонски. Тоа го потврдува и договорот од Преспа. 2018 година е прогласена за Европска година на културното наследство. Целта на оваа европска иницијатива е да го промовира значењето на европското културно наследство и да ја зајакне свеста за заедничката историја и култура. Македонија со влегувањето во ЕУ добива комплетна заштита на својот идентитет, јазик и култура. Европската Унија со своите механизми овозможува секоја нејзина членка да ја сочува својата индивидуалност и својата лична карта и да допринесе до збогатување и унапредување на европското семејство. Почитувани граѓани, имаме шанса од нашата држава да направиме респектабилен член на европското семејство. Затоа на 30 септември да излеземе сите масовно и да заокружиме за Европска Македонија.
До 28 септември ќе биде поставена изложбата на слики од академскиот сликар Ангелина Поповска во Уметничката галерија. Посетителите може да видат 20 дела изработени во плексиглас во комбинирана техника. Ова е четврта самостојна изложба на авторот Поповска. Академскиот сликар Ангелина Поповска повеќе од 2,5 децении работи и го дава својот придонес на полето на науката и уметноста во Република Македонија. Освен што работи на ликовно поле, таа е истражувач, конзерватор, вработена во Националниот конзерваторски центар во Скопје. На последната четврта самостојна изложба на слики од Поповска во Куманово, љубителите на уметноста имаа можност да видат 20 дела изработени на плексиглас и на стакло со комбинирана техника. Природата секогаш ме фасцинирала, а плексигласот во комбинација на метал, овој пат Владо Костов го искористив да направи некои ефекти со металот и да можеме тие да ги комбинираме внатре во сликите. А смолите кои ги користам, користам различни материјали, али со смолите што ги користам, буквално можам се да заробам во нив, па и металот. И они се во вид на планови. Мислам дека само во втората просторија вамо успеавме со светлоста, со луминацијата да го достигнеме ефектот на сенката, кој исто така игра улога во самата композиција. Кај другите делимично е постигнато, но ве уверувам дека еве во каталогот или некои фотографии или некои видеа што се направени, сенките што се постигнуваат од оваа транспарентност се исто така дел од композицијата и јас тоа го сакам. Делата на Поповска ќе бидат изложени во Уметничката галерија до 28 месецов. Надлежните од Националната установа ги повикуваат граѓаните, но и ликовните педагози да ја посетат изложбата. Тоа е најнова продукција, четврто поред, инаку е насловено под наслов Landscapes, опфаќа 20 дела, каде што можеме да ја препознаеме извонредната занаетска вештина со која што овој автор ја рефлектира во делата, ја препознаваме по незиниот афинитет кон морското, кон пейзажното, но сепак стилизирано сликарство. Инаку сите дела се изработени на плексиглас, но и на стакло исто така. Ги карактеризира исклучителна транспарентност, илуминација, тоа се еден вид нели алхимичарски дела, каде што светлината и оптичката рефлексија играат исто така голема улога. Кај овој автор ништо не е случено, туку однапред добро анализирано и истражено, што говори за нова технологија, односно нови уметнички предизвици, сега веќе мощни, актуелни и атрактивни и во европски рамки, вели Спасковска, автор на текстот во каталогот. Работам со плексигласот одамна и мојата дипломска 91-ва беше во вид на планови на стакла, но понатаму се преобратив кон плексигласот и имав 2008 изложба во Софија, во нашиот центар македонски. Тамо бев представена со еден концепт, беше концептуална изложбата на плексигласови, каде луминацијата играше особено значење и исто така бев со еден автор, скулптор кој работеше на метал. Некако таа комбинација 3D, значи скулпторалното што постои во моите слики и ова нова техника што јас ја користам, се совпадна и овој пат да го направам овој циклус лендскејп. Ангелина Поповска остварила повеќе групни и самостојни изложби во земјата и странство и освоила повеќе први награди. Родена е во 1967 година во Романија. Завршила факултет за ликовни уметности во Скопје. Во 2005 година магистрирала на факултетот за применети уметности во Белград, а во 2012 година докторирала на Институтот за национална историја во Скопје. Во понеделник во кружната сала на зградата на поранешен комитет ќе се одржи 15-тата седница на Советот на Општина Куманово. На дневен ред ќе бидат 49 точки. Прво ќе биде изнесена информацијата за превземени мерки и активности од страна на полициската станица до општа надлежност Куманово во текот на првото полугодие од 2018 година. А потоа советниците ќе расправат за финансискиот извештај за работата на јавното предпријатие Пазаришта, за предлог решението за давање согласност на одлуката за утврдување на тарифи за снабдување со вода за пиење или водоснабдување на јавното предпријатие Водовод од Куманово, како и за годишните извештаи за работата на училиштето од градот. Седницата е со почеток во 10 часот со директен принос на телевизија Плюс.
Ракометарите на Металург Јуниор утре гостуваат на ракометниот состав на Куманово во рамките на второто коло од првата ракометна лига на Македонија. Кумановци се надеваат дека домашниот терен ќе им донесе предност да дојдат до првата победа оваа сезона, откако првиот меч беа совладени со 28-22 од Вардар Неготина. Двете екипи се надпреваруваат во втората група од лигата, каде моментално првата позиција во табелата ја завзема токму Металург Јуниор со 3 бода, а екипата на Куманово се уште е без бодови. Во продолжение следуваат кратките вести од Македонија. Вработените во градинките, училиштата и болниците ќе имаат зголемување на платите за 5%. Покачувањето почнува од септемвриската плата што ќе се исплати во октомври. Ова на денешната заедничка пресконференција во владата го соопштија министрите за финансии, за здравство, за образование и наука и за труд и социјална политика. Министерот Тевдовски информира дека оваа промена ја најавиле уште со буџетот за 2018 година кој беше донесен минатата година. Министерот за образование и наука Арбер Адеми појасни дека вработени во јавните и државните основни и средни училишта во земјата, независно дали се ангажирани на неопределено или наопределено работно време, ќе добијат зголемување на платите за 5%. Станува збор за околу 30.000 вработени. Предвидените средства за оваа година за последниот квартал изнесуваат 145 милиони денари, додека за следните години се предвидени околу 580 милиони денари. Во јавното здравство пак зголемување ќе добијат 19.123 вработени, зашто се издвоени 117 милиони 483 илјади 846 денари од буџетот за 2018 година. Министерката Царовска нагласи дека зголемување од 5% ќе добијат и сите воспитувачки и негователки кои што работат во предучилишното образование. Се работи за 4295 вработени, за што Министерството обезбеди 15 милиони денари. Скопската сообраќена полиција во периодот од 23 до 5 часот утринава спроведе зајакната акциска контрола за откривање возачи кои управуваат со возило во алкохолизирана состојба. Како што информираат од МВР, полицијските службеници контролирале вкупно 200 возачи, а алкотестирани биле 150 возачи, при што кај 48 од нив утврдено било присуство на алкохол во крвта. Тројца од нив одбиле да подлежат на алкотестирање. Во полицијската акција 51 возач биле исклучени од сообраќај. Времено се одземени 40 возачки дозволи, издадени се 58 мандатни казни и 25 прекршочни платни налози, додека против две лица се поднесе се ни барања за поведување прекршочна постапка. Граѓанската асоцијација МОСТ денеска објави периодичен извештај од наблюдувањето на референдумот. Во наблюдуваниот период добиени и анализирани се 311 извештаи за кампања и 978 дневни извештаи за настани случувања во општините. Од нив, како што наведува МОСТ, може да се заклучи дека единствениот субјект кој има интензивни активности на терен е коалицијата Заедно за Европска Македонија. МОСТ ја наблюдуваше и постапката за дополнување на составот на избирачките одбори во 73 општински изборни комисии. Треба да се нотира дека истата заврши неколку дена по законски предвидениот рок. МОСТ препорачува да се подобри софтверот и базата за избор на членови на изборните органи, како и да се преиспита начинот на избор и составот на изборните органи. МОСТ ги охрабрува сите граѓани да се информираат за секој аспект од референдумот, активно да се вклучат во носењето одлуки и својот глас да го дадат согласно нивното лично уверување и волја. Секој притисок, уцена или заплашување на граѓаните се спротивне на демократските вредности и принципи. Граѓанската асоцијација ги охрабрува граѓаните да пријават какви било притисоци или нерегуларности на бесплатната телефонска линија 080 080 080. Наблюдувањето на референдумот од страна на МОСТ започна на 3 септември со распоредување на 80 долгорочни наблюдувачи кои ги покриваат сите општини во Македонија. МОСТ ја следи работата на Државната изборна комисија, општинските изборни комисии, како и активностите на сите субјекти поврзани со предстојниот референдум. Времето денеска во Куманово беше сончево и топло со температура до 30 степен. И за утре метеоролозите најавуваат сончево време, односно температурата ќе се движи од минимални 12 до максимални 29 степени. Ви благодариме за вниманието со кое што не следевте. Имајте пријатна вечер.